вечер од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски, а сум Јане Бојаджиевски. Осумничениот нигериец за обидот за активирање бомба во американски патнички авион за време на католички Божик денеска ќе биде изведен во судот во Детроит, сојузната држава Мичиген, каде против него ќе бидат покренати обвиненија. Осомничениот во неуспешниот божичен обид за напад на авион упатен за сад во петок треба да има прво појавување на суд. Американските обвинители велат дека Умар Фарук Абдул-Муталаб ќе го слушне обвинението против него за време на денешното рочиште во Детроит. Обезбедувањето во судницата ќе биде на високо ниво. Се очекуваат протести надвор, вклучувајќи една муслиманска група што планира да ги осуди наводните акции на осомничениот. Имајте на предвас секој ден во годината. Пријавете се за бесплатен календар на гласот на Америка, со што автоматски ќе започнете да добивате бесплатен електронски дневен билтен на вести. За сите информации, појдете на glasnaamerika.com. Во продолжение на News Flash, американскиот председател Барак Обама порача дека САД ќе презема чекори за елиминирање на пропустите во разузнавањето кои довеле до обид за подметнување бомба и активирање во патнички авион за време на католички Божиќ. Во продолжение дело од обраќањето на председателот Обама. Председателот Обама вели дека не се работи за еден човек или една агенција што би се зелена одговорност за пропустите во случајот на неуспешниот напад. I am less interested in passing out blame. Помалку сум заинтересиран за префрлање на вината, отколку за учење од грешките што би не направиле побезбедни. Кај мене лежи одговорноста да заштитам оваа нација? Иако системот потврли, тоа е моја одговорност. Обама зборуваше по извештајот што Белата куќа го објави, а се однесува на пропустите на системот што дозволиле нигериецот да се качи во авион во Амстердам, упатен за сад, и токму пред слетување во Детроит да се обиде да го крене во воздух. Председателот рече дека по ова треба да се постапи. Во трката за заштита на нашата држава што никогаш не престанува, ние треба да сме еден чекор пред непријателот, рече тој. Разузнавачката заедница ќе усвои нови процедури да го направи споделувањето информации поефикасно. Џон Бренам, советник на председателот за контратероризам, вели дека во случај на обид за напад на авион, две групи информации треба да се стават во една. Ние знаевме дека се развива заговор, но не знаевме дека го испраќаме Абдул-Муталаб во САД. Председателот Обама вели имало доволно информации да се открие заговорот и да се оневозможи нападот. Наместо да се соберат и споделат информациите, тие не биле поврзани и не откриле целата слика. Така, ќе има реформи, не само кај разузнавањето. Обезбедувањето на аеродромите ќе биде на тамошно зајакнато, а компјутерските листи користени за идентификување на поединци кои носат ризик ќе бидат ревидирани. Но тоа не значи дека треба да се живее во страв. Обама кажа дека американците ќе го дефинираат карактерот на нивната земја, а не терористите. Американски законодавци велат дека пакистански официјални лица во САД не може да си дозволат отфрвање на контроверзните напади со проектили. Сенаторот Џон Мекејн се сретна со пакистанскиот премиер Јусуф Раза Гилани во петок. Мекејн рече дека единствен начин да се поразат милитантите кои се обидуваат да убијат американски војници и да ја подкопаат владата во соседен Афганистан е да се уништат во Сршта и да се погодат на локации каде планираат и откаде оркестрираат напади. Председателот Барак Обама ќе зборува за состојбата на економијата по објавувањето на последниот извештај за стапката на невработеност. Аналитичари предвидуваат дека таа ќе остане околу 10%. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс ќе остане на функцијата и ќе го надгледува распоредувањето на нови војници во Афганистан најмалку до крајот на годината. Портпаролот на Пентагон, Джеф Морел, рече дека Гејтс се сретнал со американскиот председател Барак Обама пред Божиќ и дека притоа Гејтс му рекол на председателот дека е почестен да служи уште една година. Во продолжение на News Flash, екстрактот од дрво гинко билоба е еден од најпродаваните додатоци во исхраната во светот. Често се препорачува за спречување на сенилноста кај постарите лица. Меѓутоа, најново истражување покажа дека тоа сепак не спречува намалување на менталниот капацитет кај постарите.
Според Светската здравствена организација, најбрзо растечка старосна група, во речи се секоја држава, е она над 60 години. Многу луѓе старењето го поврзуваат со сенилност. Некои испитувања покажаа дека одржувањето на мозокот и телото во активна форма може да помогне да се одложи појавата на сенилност. Многу попопуларни од тоа се додатоците на исхраната, што ветуваат дека истиот резултат ќе го добиете едноставно со земање на пилула. Алтернативната медицина препорачува екстракт на гинко билоба за одржување, па дури и подобрување на меморијата меѓу постарите лица. Но барем за сега нема цврсти клинички показатели за тоа. Ова е прво и за сега единствено истражување што конкретно се фокусира на можноста на гинко билоба да спречи намалување на меморијата. 8 години истражувачите од 6 универзитети во САД вршели испитување на над 3000 возрастни лица меѓу 72 и 96 години со нормално ментално функционирање или пак со благи когнитивни пречки. Учесниците во испитувањето примале по 120 милиграма гинко два пати на ден. Истражувањето покажало дека тоа нема конкретен ефект врз меморијата или манијата. Не дојдовме до доказ дека гинко за овој долг временски период направи разлика во бавниот процес на губење меморија како дел од нормалниот процес на старење. Предходно истражување покажа дека гинко не сторил ништо за луѓе со симптоми на Алцхајмеровата болест, ниту пак помогнал во намалување на други форми на дементија. Истражувачите сепак додаваат, иако гинко билоба не е ефикасен во забавување на менталните промени при старење, сепак е безбеден за конзумирање и нема несакани контраиндикации. Во понеделник во News Flash, половина од затворениците во Гвантанамо се од Јемен. Што да се прави со нив? Ова беа вестите за денеска. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. Најнови информации погледнете на нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме в понеделник.